Штип ќе добие регионален центар за дијагностика и проценка на лица со Даунов синдром, најави денеска градоначалникот Иван Јорданов. Со пригоден подарок за паралелката со деца со пречки во развојот, градоначалникот, но и вработените во деветолетката Ванчо Прке го одбележаа Светскиот ден на лицата со Даунов синдром. Во следниот период, во соработка со Министерство за здравство, Штип ќе добие регионален центар за дијагностика и проценка на лица, односно на деца со одреден вид на попреченост. Нашата цел на овие активности е да ја подигнеме свеста кај нашите сограѓани за различностите, затоа што не треба да ги сожалуваме овие дечиња, туку треба да ги разбираме и да овозможиме тие заедно со нас да живеат подеднакво во ова општество. Децата се среќни што се прифатени од нивните врсници. Низ безгрижната детска игра, различностите воопшто не се забележуваат. Убаво ми е што се играм со децата. Во знак на поддршка кон лицата со Даунов синдром, учениците од паралелката за деца со пречки во развој во спомнатата деветолетка имаа работилница на која изработуваа ликовни дела на тема шарени чарапчиња, како символ на различностите, но не и пречка во развојот на младата личност со Даунов синдром. Потребната поддршка е најважен сегмент во наобразбата и работата со овие деца, тврдат дефектолозите, затоа што овие дечиња, значи, сакаат сѐ да прават, значи, имаат интерес кон секоја активност, покажуваат интерес кон сѐ, само со мала помош и поддршка тоа полесно го прават. Согласно новата законска регулатива, наобразбата на децата со Даунов синдром е изедначена со нивните врсници и вклопена во редовниот наставен процес.